Почитувани членови на семејствата на загинатите бранители македонските херои, почитуван градоначалник на Општина Берово, почитувана колешка Шахпаска, почитувани припадници на македонската полиција и на македонската армија, почитувани пријатели и гости, почитувани граѓани на Берово, представници на медиумите. Ми представува посебна чест што денеска овде во Берово заеднички да се поклониме и да овековечиме уште еден пример на херојство, овој пат на четворица ваши сограѓани, а наши храбри синови, чии животи се вградени во темелите на нашата Македонија. Впрочем, Република Северна Македонија е создадена и постои благодарение на безрезервната жртва дадена од многу нејзини херои, патриоти, наши браќа, синови, сопрузи, татковци и другари. Не постои поголема вредност, поголема доблест од тоа да се стави собствениот живот на браникот на татковината. Акт длабоко вткаен во обстојувањето на една држава. Сето она што сме го имале и го имаме, им го должиме на нашите херои. Отаму неизбришлив е споменот на тие наши великани, кои со своето највеличествено дело и залог, собствениот живот, оставија вечна трага и своје место во историјата, но и во иднината на генерациите што доаѓаат. Затоа и представува наша обврска. Денеска, по кој знае кој пат ги споменуваме имињата на четворицата наши беровчани: Зоран Бубевски, Никола Пекчевски, Љупчо Мирчовски и Димитар Двојаковски, кои што во не така далечната 2001 година, одејќи да ги заменат своите другари, да ја одбранат Македонија, ги положите и ја своите животи за татковината. Им се поклонуваме на овие храбри синови, свесни за долгот што ни е оставен во аманет, за благородната човечка и доблесна обврска да водиме грижа и да не заборавиме никогаш. Овој денешен чин на откривање на спомен обележието, посветено на овие наши македонски херои, без друго нема да ја исполни празнината што како колеги, пријатели и блиски ја споделуваме во изминативе години од нивното трагично загинување. Овој споменик посветен на незаборавот кон овие синови на Македонија не е никаква отплата на долгот кон нив. Она што им го должиме се враќа само хумано, професионално и преку благородни дела, со се она добро, чисто и честито поради што тие и ги положија своите животи. Паметникот е само символ што треба да не подсетува како и кому треба да му се одолжиме. Драги пријатели, нашите Зоран, Никола, Љупчо и Димитар зад себе оставија силен, моќен показ што за сите нас и натаму треба да биде звезда водилка, пример за врвна патриотска и човечка вредност. Како припадници на македонските безбедностни сили, тие се вградија во самите темели на нашиот државен одстој. Меѓутоа, наша должност пред ниве да го чуваме, да го негуваме и да го пренесуваме сето она што тие го оставија зад себе како наследство и од аспект на нивните професионални и индивидуални доблести. Нека им е вечна слава и благодарност. Благодарам.